koalicja, vaši bivši partneri, Romane, koji je tam, mislim, tu meni je k ideološko, tu je vršeno najvjerojatno u projekti. Su i celo, im su magenati da minuti. Akija koalicija ki rasala baš je projekti koje kao vol štarbeš, ki ani Makedonija realizirime, te kjera je koalicija ki je Romane en pro, Romane je organizacija Ingere, koja su kak je rembuti te podobrineno statusi u politike baš u Roma ki Makedonija. И конкретно акија коалиција кај кирел да шедо репортинг, кај пиши на извештај Ксенка, кај исилене ка латка темиринен обштине Сарола придонесине на политике баш и романи интеграција кај локално ниво. Ем таја канао темелија че васале е цикно броју тар организација, панч организација е основачија, али понадари кој проекти, путердесијам те која верда организација со мангенате, авен на Романе ен проромане организација те придружинем пеки коалиција. Декентој, тари акава е интересно проекти кои се тари Европска унија финансиримо, су и крајно цел тару со моменте добине? Крајно цел си аменте презентирина ек модели кои су ка следино со овела ко државе кои су ветуинена и Романи интеграција и те керале релевантно извори ко податок ја е Романгири интеграција, те си кава и реална слика со овела, ко ваква конкретно случаја мендеки Македонија и Роменца. Дикинда ја тара, јака на сар коалиција баше са вконжо сар, дикинда тој мен, ака на што статуси баше сар таа продолжено сар, појдовно точка тара да со си сето? А да васо си пишемо, тао о реално статуси си будбаре разлике и кана ка починила и коалиција пе Букјаса и кана ка си кавена дала резултатија као вел јасно сари ненге сарси со скјаме само ка кера бут, на најт кера само бутите кера податок ја, него ка кера бути паши транспарентност, паши отчетност, на, само е владакери или министерстенгери или обштиненгери, него Романе организација да со керена бути и Роменца владате овен отчетнате, овен транспарентно. Значи ка да модели, а са в кода. Па целта на овој настан е да воспоставиме коалиција од ромски невладени организации и проромски невладени организации кои што ќе бидат во насока на наблюдување на политиките кои што се однесуваат за ромите во Република Македонија и со оглед на фокусот на работата на нашите организации да можеме сите заедно, значи во оваа коалиција се вклучуваме да можеме заедно во однос на национално ниво и на локално ниво да можеме да ги наблюдуваме процесите кои што се однесуваат на ромската заедница. Најверојатно коалицијата е створена заради тоа што реално не е прикажана реалната ситуација. Па оно затоа што ние сакаме веќе конечно да може во јавноста и граѓаните од ромската популација да ги знаат оно што се резултатите од досегашните документи кои што се на национално ниво. Тука би ја спомнал стратегијата за декадата за вклучување на ромите. Во однос на локално ниво, значи колку обштините во однос на оние кои што ги има добиено од буџетот на Република Македонија средства наменети за роми, колку од нив се вистински наменети во самите заедници каде што живее ромската популација и каков е ефектот, односно влијанието на овие политики кои што се несуваат за ромската заедница. А целта за која што сакаме ние да излеземе е да самата заедница и јавноста знае колку вкупно средства во овие години се наменети за ромите и што е се направено и кои се предизвиците со кои што ќе се соочуваме во иднина пред се како ромска заедница, вклучени во граѓанскиот сектор и која промена би можеле да ја направиме за подобрување на статусот на нашата заедница.